поголемо чувство дека не сме. Например, они не можеа да стават ваква личност за министер за образование, како што беше, но они мислеа дека секогаш треба некој професор да става. Валја како елемент на пристојност. Не може министер за образование да биде лош ученик. И да им каже се на професори како и главната реформа, тоа е елементарна непристојност. Е, веќе одлагаме кај Луким, вашето место каде што вие обстојувате долги години. Болна точка за мене лично. Дали сепак Луким малку се подзаборави овие 20 години, малку и мудри, еве вас ви удри малку славата во глава, па не бевте многу. Бевте монопол, немавте избор, или ќе идеш на правен Скопје, или крај, нема да студираш право, така беше? Идеш на правен Скопје, не ти е лоша идеја, тоа е се уште најбаља, и тоа после конкуренцијата најбаља институција. Меѓутоа, види, УКИМ не можеш да зборуваш така генерално. УКИМ не постои као таква структура. Таму има едно десетина авангардни добри професори, 15, да речеме, зверови, кои се спремни да излезат во јавност во смисла на борба за своите прасла, надвор од својата даскалска дејност. Друго, имате едно 90% чутолози кои не мрдат, и имате исто така една ситуација на крајна политизација внатре екстремна група, која знае да манипулира, која манипулира во зависност од тоа каква е власта со оваа големо чутолошко средина мнозинство. И УКИМ го работат овие исто како Бавча, како и другите делови сектори, за жал, го уништуваат нивото на Државниот универзитет. Значи, нивна цел ја сега Државниот универзитет. Направија конкуренција, пеки. Ја прифативме конкуренцијата. На пазари скочивме, пеки. Што сакаш повеќе од Државниот универзитет? Поише да се само запали. Да речат дека вие не сме добри доктори, вие уштип сте добри. Не може. Тие трупои се. Или овие во Кичево се добри. Права факултет. Не може тоа, тамо нема ни еден правник, има у целата структура, све психолози, социолози, драмолози, нешто не. Према тоа, не можат да направат структура која преку ноќ. Истовремено сметаат дека таа не е нивна, ја мразат однатре, тоа е синдром на лош ученик. Не, ги мрази местата кои се добри, кои се полудобри, за македонски услови да речеме. Сепак, дали мислите добри дека УКИМ котираше добро на рейтинг листата? Доколку би ги прашале народот, што мислиш за УКИМ? Што мислите, професоре, дали УКИМ би поменал добро? Сепак, мислам дека имаше коруптивни моменти, имаше лош сервис, она ароганција, имаше... Сме осетили сите? Така е, меѓутоа, се уште е најдобар збир на факултети у држава. И не само што е најдобар, него ја издржа конкуренцијата, и сега меѓу нас има една група на факултети кои се уште подобри, предходно појасно одвоени, дури и од конкуренцијата или колегите од УКИМ. Што е во ред? Сега, таа тема на корупција во УКИМ, сега има полицијата една операција према корупцијата во УКИМ, сите сме на слушањето на стајани. Меѓутоа, таа тема на корупцијата е многу злоупотребена. Имало корупција, никој не ја пријавил. Па кажете луѓе, тоа е едноставна работа, проста работа, учебници некој продавал, може да кажат. Меѓутоа, тоа е мистифицирана тема, најчесто популарно е да се каже тоа толку, таа е, односно, преувеличена тема. А што мислите за оваа моја идеја, што може би малку е делува многу глупо, но сепак ќе ја кажам, дали не требаше кога ќе се осамостои Македонија, сите факултети да се подадат на пола и меѓу себе да се контрираат, да се бидат надпреварувачки. И тогаш нема да взимат митови, ќе ги знаат дека луѓето ќе избегаат вам. Не, бе, ја тврдам дека, да речеме, на правниот факултет, темата на мито е маргинална. Дека не можат нешто да преварува. Правање учебници, професоре, не знам, доаѓање почесто на вежби. Јас студирав на ЕТФ, мојот професор по компјутерски хардвер, еден од по високите луѓе во СДСМ, доаѓаше еднаш неделно на пола сат, го видевме, ќе ни кажеше вице. Добро, не знам, морам да ти кажам дека тука, онаму каде што јас работам, нивото е добро, некои од нас се звезди и си ја држат работата како што треба е птен, тоа најдобро студентите ги прашате, не прашате нас. А од друга, и ни директно прашате дали беа добри предавањата, кои се најдобри професори, и одма ќе ви кажат, нема лажење тука. Стварате ли етички правници, луѓе што потокла ќе станат суди и ќе бидат етички силни? Јас се обидувам да направам меѓу нив мислечки луѓе кои можат да се соочат со тоа што ги очекува надвор. Меѓутоа, има промена на меѓу студентите. Има се чувство една промена, партизација има една. Помладите луѓе се залутани делумно
не сите, со погледите кон тоа што им го нуди партијата за една брза мобилизација. Како што знаете, подмладуците на ДПМН голем дел работат од ракетираните бизнес олигарси. Например, 200 души, еден од тие олигарси плаќа под 100-200 евра од студентаријата која работи преку ова. Значи, они ни брзо ги регрутираат, на ситни работи им фрлаат по некоја паричка и сега децава кои ќе дојат на студирање и кои дојат на... ве слушаат вас големи идеи, расправата, тие сите земаат паричка страна, демек научиле како се живее у Македонија, станале циници на 20 години. Они се циници. Што ми збори сега ти, која ја знам дека ако не си у партија, нема, приказната е, малку е, има таков печаток, ја го чувствувам тоа како се менува аудиториумот пред вас. Белким тоа ќе заврши, Белким ќе се вратат на вистинските вредности, а ние поштено ја, дел од нас, не велам за сите, поштено ја одработуваме работата. Се дружите нон-стоп со студентите, таму предавате, меѓу нив сте. Но дали имавте потреба некогаш да отидете на некој студентска забава во некој студентски дом, да се наистина смешате како што Бранко секоја година одеше јадеше војничко графче? Не, не. Јас сум класичен професор, ја доаѓам, го држам предавањето, им давам најдобро, зашто платиле тие. Тие не платиле да им се пренемагаш, да им збори за фудбал, да им збори за нашите кошаркари и да им збори за тоа како си ти, не знам, фино живот или им кажуваш анекдоти од живот. Треба да им одржиш предавање како што треба. После тоа можеш да разговариш. Али прво твојот леп го заработуваш со тоа што ти, твоето знаење, она што си го инвестирал во тебе, им го пренесуваш на него на најдобар можен начин. После се друго. Немам таков тертип да се дружам нешто како со нив. Мислам, они имаат своје друштво, ние сме све фини, меѓутоа немам зашто би се буткал и би глумел некаква лажна демократичност, близкост. За крај би сакал да ја прашам за како го ценувате водењето на Барак Обама во Америка, ме интересира. Но бидејќи ми е омилен лик. Забележам дека тука нашата десница ги прави партал човекот, прави него ѓавол. Што мислите вие, сигурно ги пратите тие моменти во Америка? Дали ви се допега како лик, како појава? Да. Дали го цените како што јас го ценам буквално до некоја ниво на вистина филмска звезда дори? Или сте малку по така на земја со него? Види, исто како тебе, тука се согласам со тебе, тој е мој омилен лик, затоа што олицетворува една либерална демократска Америка и олицетворува дека чудата се возможни во светот на демократијата. И тука е близок до мојот хабитус, тоа уште што то може да се случи. Знаете, тоа ни е вицови, ова ќе се случи кога Црнец ќе стане председател Америка, да Црнец стана. Сега што правиме? Се остана она која врбата ќе роди гроѓе. Значи, таквиот гест е случка во 21 век, онака, баш... Дали имате чувство дека Македонија, споредбено со Америка, кога е станала се по-либерална, Македонија, кога имам чувство да станала се по-конзервативна? Ма не е конзервативна во она вистинска смисла. Ние стануваме све по-провинцијална, све по-провинцијална, по-изолирана земја, во која демократите и диктаторите и кметовите стануваат главни фаци и кои ни фрлаат леп на прослави во ситуација на наша обшта беда и што е најжалосно, ние стануваме земја за подсмев. Кај соседите, погледнете ги, ти можеш да ги видиш порталите, они се зафркаваат перманентно со нас, бугари, срби, албанци и грците ги остаете на страна. Значи соседите со нас водат мајтап околу приказните за нашиот идентитет и обшто од позицијата како ја водиме таа политика, а да не зборам за Европска унија, овие посериозни земји. Таквата ситуација ми е... Дали имала ваква иста расправа како сега што имаше кај нас за Скопје 2014? Дали на времето исто така се расправало, не знам, во Лондон, во Париз, во Рим, кога требало да играат оние нивните фонтани и нивните тие... И тоа што имало тоа диктатура, таму имало, па никој никога не прашувал? Не знам... Сашко, едноставно може би тоа може да се спореди само со револуцијата на архитектот Осман во Париз, кој го сече Париз од тие големите ова. Тоа е голем потез за нас, оваа градба, огромен потез, и ни го сместија овој провинцијален Лас Вегас циркус внатре, и сега ние мора да се движиме тога, се шетаме нешто, да измислуваме, се радуваме тоа што туристите го гледаат, се снимаат под тоа. Знаеш,
малку како полуидиоти се понашаме, бораме некоја задоволство најдеме у собствената иронија на тој кич кој е присутен. Јас оживам гледајќи го Дневникот на МТВ. Дали ли сте го гледале? Не сум го гледал одамна. Ако ви досадно гледате го, ќе уживате. Тоа е жив циркус е тоа. Сеја ова новинарка од Нью Йорк, известува за гостувањето на премиерот таму, а го анализира говорот на 8 септември тук. Неверојатно. И трето веќе траеше долго време, беше наистина задоволство да разговарам со вас. Ви поканам да дојдете пак. Се надам дека ќе дојдете. Да, Саш. Се изнамачи да ја донесам. Буквално ве чекав у засада, се бев прикриен во грмушка, па се движев позади вас. Ми успеа. Многу ја благодарам за вашето гостување. Задоволство ми беше, Саш. Почнем гледачи, и тоа беше се за денеска. Останете понатаму со програмата на наша ТВ. А гледате Политика, имаме многу интересен гостин следен четврток и мало изненадување. Поздрав, чао! Доброто јадење треба да представува задоволство.